Денеска го организираме Erasmus Plus денот на угада. Оваков ден се организира во 39 земји, ни цела Европа и вкупно около 1400 настани се организира по повод Erasmus програмата и студентите кои што еден семестр или цела година искусиле ваква мобилност и биле на студена страна. Токму овој ден ги донесе не само нашите студенти и инкаминг студентите, туку и студентите од цела Македонија, бидејќи имаме студенти од претходниот проект кои што ќе слушнат повише за програмата, а нашите студенти ќе ја споделат својата приказна. Се со цел да им биде јасно што значи да бидеш Erasmus студент, кои си бенефициите од оваа програма, токму студентите кои што биле еден семестр се главните актери во овој ден и тие ќе го пренесат своето искуство, ќе работат со нис и ќе помагаат во целиот процес при Erasmus програмата. Ние имаме отворен конкурс до 10 октомври и ги поканувам сите студенти при нашиот универзитет да ги искористат овие последни денови, да ги понесат своите апликации и да аплицираат. Нашиот универзитет има над 340 универзитети со кои се соработува, тоа значи студентите може да заминат на студии и околу 50 месеца се ослободени и се предвидени во рамките за следната учебна година. Ги одхрабрувам сите студенти да се пријават, бидејќи на висина представува една прекрасна акција, представува прекрасна можност, а ние како одделение и како универзитет постојано ќе работиме да ги мотивираме и да бидеме тука за нив. Имаме 28 студенти, можам да ви кажам дека тие се од Шпанија, имаме студенти од Италија, Португалија, Полска и од Турција. Најголем дел од нив се на факултетот за медицински науки, имаме студенти на машинскиот факултет, факултетот за информатика, правниот факултет и економскиот факултет. Моментално заминаа 30 студенти кои што пред неколку недели еве веќе пристигнаа во странските универзитети. Моментално отворен нов конкурс каде што се предвидени 50 места за идните студенти кои што ќе заминат од јануари. My name is Rosa García. I'm from Spain, from the University of Asturias, Oviedo. And I choose Macedonia because I see it like an opportunity to get in touch with another culture, another way of living. And I think that the country is so nice at this moment. Everybody is so kind with us, and I like it a lot. Study industry engineering. Our field, the engineering in general in Spain, has a lot of quality work and it's well paid, so it's a good option to study. Doing an Erasmus in Spain is a well considered thing. It's so good for you to get in touch with another people, other ways of work, so it's a thing that the in the business it's good for them. They like it. I choose Macedonia because I want to go on Erasmus during a year, and in my category I only have that and another one, and I don't know, it's Macedonia is like nobody come here, everybody go to Poland for example, and I want to do something different from the other one. And informatic engineer. I'm Leire Cuadrado, I'm from the University of the Basque Country, from Bilbao. And I'm studying medicine, general medicine. And I choose Macedonia because I think it's a really different place from our country. And I think it's interesting to know different cultures and to study. I study medicine because it's my passion. And I have always liked it, so I choose it. Yes, we study like when we finish the career, we have like to pass an exam, and then we specialize, and after that we have work, maybe not always, but yes.